Здраво, ова е 183-тото издание на Видеологија со Златко Ѓерески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Слалом на Шарлен Фаврие, во кој станува збор за Лиз Лопес, 15 годишна скијачка глумена од Ноја Бита, која што се подготвува за надпревар со помош на строгиот тренер Фред, глумен од Джером Рениер, кој што е поранешен ски шампион. Тие се дистанцирани од родителите на Лиз на оддалечено скијачко училиште за да се фокусираат на физичките подготовки за надпреварувањето, меѓутоа Фред решава да се зближи со скијачката повеќе од колку што му е дозволено. Лиз е под огромен физички и ментален притисок, справувајќи се и со професионалните предизвици, но и со нејзиното созревање од девојка во жена. Ова е многу проблематичен филм на идејно рамниште, именно станува збор за една недозволена врска помеѓу професор и ученичка, односно педофилија по дефиниција, а филмот постои за да посочи дека ова не е реткост, за жал туку е почеста појава отколку што би си замислиле. Доколку филмот го работеше некој неодговорен режисер, можеше и да се претвори во експлоатационо дело, но во рацете на Шарлен, која што добро е запознаена на својата кожа со оваа проблематика, со оглед на тоа што и таа во минатото се надпреварувала во скијачки дисциплини и има јасна представа за тоа што се случува во пресоблекувалните, овој филм е сработен со внимание и грижа. Гледачите на спортски надпревари не ги интересира ништо друго освен тоа кој бил прво, а кој второ место, меѓутоа овој филм не го разработува спортскиот чин, туку сето тоа што се случува зад кулисите, кое не се објавува на вести, освен кога спортскиот тренер ќе ги злоупотребува гимнастичарките во документарецот Атлит Е, и тоа ќе стане удар на вест, но тогаш е веќе предоцна, штетата е направена. Тesteността е уништена, но каде е консеквентноста од овие действија? Несомнено дека ова е coming of age филм, односно филм за созревање на една индивидуа, која го преминува прагот од девојка во жена, но тој раст е нагол, односно и силен, затоа што се соочува со сексуалните пориви на тренерот и неможноста да согледа што е љубов, туку ја заменува со потребата за внимание, чувствувајќи се посебно, поради тоа што го добива тоа внимание од тренерот, кој сака премногу за возврат и ја злоупотребува довербата, доделена и од родителите и од неговата сопруга. Таа нема оформено одбранбен инстинкт и механизам, нема кој да ја получи на овие круцијални мигови, како да се справи со трансформацијата во жена при секој месечен циклус, така што поседува своевидна контрадикција во нејзиното однесување, стапнувајќи со секоја нога во различни домени. Иако Ное не е скијачка, убедлива е во нејзината глума. Каде се родителите? Тие одат на работа и не можат да земат слободни денови, постојано да бидат со нивната ќерка, додека таа е во ски училиште, далеко од градот и врсничките, затоа понудени се да ја предадат таа доверба во погрешните раце на предаторот. Сугестивноста и тактилноста се исто така значајни елементи во образувањето на визуелниот приказ на заемната корелација на протагонистките, со тоа што се наметнуваат во изведбата со помош на телата, со допири и погледи со кои се прави таа магнетизација помеѓу нив. Сепак ова е филм за потреба од контрола и врз себе и врз другиот, кој е беспомошен, бидејќи е отстранет од стадлото, налик методологијата за перење на мозокот на лидерите на култ во ова изолационо место. Ова е филм за манипулирање на лик, кој е посветен на подобрување на себе си на професионален план при вложениот труд во скијањето. Уште од мерењето на тежината се крши бариерата помеѓу учителот и ученичката и започнува нанизот од непристојни допири, кои постојано градира до ескалирање во две сексуални сцени. Овие случувања ми делуваа како да се одвиваат во засебен свет, далеко од цивилизацијата, речиси надвор од времето и просторот, не варе се ситуирани во 80-тите или 90-тите, иако има мобилни телефони и лаптопи, што се јасни показатели дека е тековна оваа проблематика. Обрнато е внимание на колоритот, не само на кадрирањето, туку и на облеката во која ја гледаме Лиз. Таа се појавува во розово и со една постепена градација, како таа созрева, ја забележуваме во црвена облека, односно црвени палта.
Режисерката си поигрува со силните бои, секако дека синилото е доминантно како машко обележе посебно во базенот, но преку проекцијата на црвената врз ликовите изразува пламнати и неконтролливи емоции, што повеќе ми дава до знаење дека си игра со фантазијата на женскиот лик, односно ја разубавува сценографијата со овие осветлувања, за да го збогати споменот, да го впрегне ликот помеѓу реалноста и сонот, односно го прикаже фантазирањето на ликот најаве. Меѓутоа сметам дека тука немала доволно храброст да навлезе во неја и ја разбранува незината имагинација, па на гледачот не му го нуди тој продир во персоната во поголем детаљ. Шарлен сите претходни кратки филмови ги снима со ист кинематографер Јан Марто, со кого во Одол гори френетично ја раздвижува камерата, но ја стабилизираат во меса, за во слалом да помешаат се што научиле од кратките, да останат стабилни во поголем дел, но и да употреба снимки на рака за да се долови живоста и адреналинот кој се лачи при скијањето. Камерата прави слалом рамо до рамо со скијачката. Во долгиот филм не се одлепува камерата од неа, но успева да долови и текстура на позадината на планинските падини кои ги скија, иако тие имаат и засебна функција како посебен лик со кој има невидлива комуникација с скијачката, затоа што нема кому да се обрати за совет во турбулентниот период низ кој поминува. Планините се неми наблюдувачки на низините трауми, кои не може да ја утешат, а до оваа проекција можеме да дојдеме со помош на погледите кои ги упатува протагонистката кон нив. Има кратки музички интервенции во делото кои се спои на класичното и модерното, мелодија која понира од пијано, класична свитост во комбинација со инструментален арт-рок за засилување на премолчените секвенции и изискување на сентимент. Монтажата на Максим Пози Гарсија сведочи за умесното дозирање на течението на приказната, како од масовните кадри постепено се изолираат учителот и ученичката за да може да ја споделат интимата. Ситуиран во планински предел од кој имаше полза и форс-мажур, односно даунхил, а за повозрастните љубители на филмот легитимно е прашањето дали се сеќаваат на Downhill Racer со Роберт Редфорд од 1969 година, затоа што тоа беше уште една успешна драма ситуирана во планински масив, која говореше многу повеќе за меѓучовечкиот однос отколку за надпреварувачкото скијање. И таму имаше судир на скијач и тренер, но по друга основа. Верувам дека терапевски делувало снимањето на филмот за режисерката, односно незиното катарзично лекување на преживеаните душевни лузни, меѓутоа трасираниот наративен пат на кој се поставени клишеата не успева да ги заобиколи овој предвидлив филм кој има јасна и зацртана целна линија. Филмот содржи интимистичка, мала приказна, ефикасно реализирана со буџет од скромни $1,5 милиони, но максимално искористена продукцијска вредност на планините. Филмот ја имаше својата премиера на фестивалот во Ангулем минатата година, а потоа се прикажа на Цирих, Бусан, Тајпеј, Солун, Сингапур и на Black Nights во Талин, кај што се закрити со награда од жирито за филм со млади. Кино Лорбер е дистрибутерот за САД, кои беа смели да земат филм кој разработува педофилија под својата закрила, што верувам дека било проблем за големите фестивали за да го програмираат филмот. Лисе скијачка која што прави слалом не само по снежните патеки, туку и низ препреките во животот, нагло со голема брзина, созревајќи пребрзо од тоа што треба, благодарение на тренерот кој не може да се воздржи да ги додржи рацете при себе, злоупотребувајќи ја до вербата која му е доделена. Одвратна тематска одредница, но животот не е исполнет само со убави нешта. Да беше така, немаше да има потреба да се снимаат филмови кои ќе ја посочат трулоста која вирее кај подмолните злоупотребувачи волци во овча кожа. Ако морам да го евалуирам, тогаш слалом од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 183-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!